Одбојкарите на Штип УДА одиграа уште еден маестрален меч каде со убедливи 3-0 во сетови славеа над Работнички пред својата верна публика во спортската сала Јордан Мијалков во Штип. Без воопшто мака, момците на Кристијан Ристиски доминираа, но уште еден меч од Првата лига ја забележаа новата победа, со што Штип УГД имаат максимален ефект во домашното првенство. Првиот и вториот сет Штип УГД ги доби со идентични 25-18, а третиот сет со убедливи 25-14. Махди Затмар имаше 17 поени, а пак репрезентативецот Стојан Илиев имаше 13 поени. Кај Работнички, Густаво Вера Боланос имаше осум поени, а еден помалку имаше Миодраг Новески. Овој натпревар уште една потврда за одличната форма во која е Штип УГД, а после големата победа од 3-0 во сетови и освоениот златен сет на норвешкиот Колил, штипјани се подготвуваат за новиот европски предизвик од Челинџ Купот против италијанскиот Милано. Првиот меч со италијанскиот тим се игра на домашен терен, односно во спортскиот рекреативен центар 25 мај во Радовиш, а реваншот е во Италија.